Фонтаната Макфест е един от неновите урбани проекти, у кои община Штип го реализираше во изминатиот период. Јавното предпријатие ИСАР се погрижи за хортикултурно редување на овој простор, во кој Штипјани сега уживаат, слушајќи ги најголемите хитови од фестивалот Макфест. Хортикултурно го средивме просторот, посадивме трева, редовно го одржуваме, редовно одржуваме фонтаната, се со цел да граѓаните на град Штип имаат едно прекрасно љубаво капче каде што може да одмарат во прекрасната музика на Макфест, каде што може да одмарат во самата фонтана, каде што може да шетат по мостовите кои што се овде. Предходно ова место беше обичен парк, а сега сите може да видат дека се претвори во едно многу убаво капче за сите граѓани на град Штип. Овој урбан простор Штипски Исар ќе го уредува со цветни аранжмани. Од наредната недела ќе започне уредување на повеќе локации во сите урбани заедници. За хортикултурно разобувување на градот, јавното предпријатие набави околу 4000 цветиња. Просторот кој е уреден, граѓаните да не го уништуваат, апелира Бојаджиев. Апелираме до сите граѓани дека граѓанската свест треба да проработи и да го чуваат граѓаните она што ние го правиме како локална власт, затоа што ние колку и да правиме, колку и да одржуваме, ако тоа се уништува, не може да обстои, а сето тоа е за нив. За изградба на фонтаната, односно така наречениот парк на Макфест, финансиските средства во износ од 130 000 евра се обезбедени преку проект на Центарот за развој на Источно-Планскиот регион.